Клиентелистичките навики како систем на функционирање на претходното правителство станаа таква практика со која од медиумскиот бизнис и од новинарството направија комплетна руина. Тие веројатно го издишуваат последниот здив, пред конечно да влезат во агонијата која завршува, за жал, таму каде што токму тие однесоа со собственото однесување. И сега прашувам како овие медиуми би можеле да обстанат без никаква помош, значи не некого да го фаворизираме заради пари, меѓутоа за некаква соработка која што еве и на комерцијална база нека биде. Во смисла, она што ние би го сработиле, меѓутоа некој треба тоа да го плати. Што веќе нема кој да платја, нема функција, ниту партијата смета дека има потреба од таков специфичен профил. Време е да се смени браншата и директно целокупниот потенцијал да му се стави на располагање на народ. Најважно од се е умислата дека станува збор за специјална мисија, иако не му ниту му треба, ниту баш од него ја бара таа жртва. И дури подолго време мислам дека не сум политичар, ја сум пред се интелектуалец, човек што си дозволува да мисли со собствениот капацитет, и исто така сум многу повеќе народен трибун отколку политичар. Тие пак што се уште се сметаат себе си за политичари, иако никој веќе на нив не гледа така, креираат впечаток дека некој насила им ја одзел работата. Иако самите признаваат дека единственото нешто што го загубиле е пратеничкиот мандат. Јас во моментот немам работа. Значи, оваа власт ми исклучи од работа. Тоа што некој по завршувањето на функцијата не се вратил таму од каде што дошол, не значи дека некој друг му го сторил тоа, туку дека лично тој се исклучил од работа. Тоа е сепак прашање на умешност, на одливост и вештина. Карактеристики кои за разлика од овој ги поседува може би друг универзитетски наставник, чија апологетика веројатно била подобро оценета, штом за кус период успева да направи неколку важни трансфери за на крајот од приватни да се вдоми на државни јасли. Сепак вистински чуденки предизвикува сознанието дека и после толку години тие калибри се уште не чуле за значењето на зборот вето. Тога се постава прашањето како е невозможно да се реши толку годишен спор само поради тоа што Грција пужа орпа. Грција ќе биде резистентна се додека на политичката сцена не дојде гарнитура која е способна да ги реши сите проблеми. Иако во горниот дел таа ја предизвикува најсериозната политичка криза со сериозна узурпација на демократијата, а во долниот најголемата економска, сепак единствена е надежта дека само во нивното враќање е спасот. Трајно решение, фер преговори може да го направат само лидери кои што со себе ги носат гласачите на кои што името им значи нешто, спорот им значи нешто. Од македонска страна тоа беше секако Никола Груевски, од грчка страна идеално тоа ќе беше Самарас. Еве, у отсутство на Самарас, да речеме Мицотакис. Значи, тој спор треба да го решат десниците од двете држави. И на крајот, додека се трага по компромис, работите на вистина може да излезат од контрола. Стоп, кратко прашање. Прашање, имаш ли бе ти човече? Лекарско уверење? Завршува... Не, не ми треба, за тебе ти треба. Тука завршува се. Не, што прашувам, дали има лекарско уверение или не веруваш? Дечко, ја те прашам, приложи лекарско уверение па разговори. Никогаш нема да стасаме до прифатлив и разумен излез од безизлезот, доколку барем самите не почнеме да се однесуваме така како што очекуваме да биде и решението. Достоинствено.